Почитувани гледачи, добро вечер. Во вечерашното издание на емисијата интервјуеве, може би помалку подолга пауза, мој и ваш гостин преку малите екрани е градоначалникот на Прилеп Маријан Ристевски. Сметам дека, ако имаме предвид во каков турбулентен период се наоѓавме во изминативе, па да речам, 3 години, може би имаме што да кажеме во ова издание на емисијата интервју. Градоначалниче, добро вечер и добре дојдовте во студиото на Канал Визија, еве по подолга пауза. Па да, после подолга пауза, добро вечер, секогаш пријатно се чувствуваме тука во вашето студио, поздрав до сите вработени тука до вас и до нашите гледачи. Јас кажав и во најавата во стартот дека за жал зад нас имаме еден навистина многу турбулентен, специфичен политички период во кој многу работи беа наставени во некој друг контекст, заради што може би има извесна стагнација во она што значеше развој на општина Прилеп. Меѓутоа, ако го оставиме сето тоа настрана, вие, еве и покрај сите случаи, продолжувате со мандатот, како така, и се обидувате исто така и од партиска, од политичка гледна точка, полека да се издигнете и повторно да си ги продолжите тие работи кои што ви беа почнати. Она што за вама РДПМН во моментов е интересно е тоа што вие веќе сте повторно меѓународот, она што е ваша стратегија поточно, интересни се вашите средби со жителите од населените места. Конкретно за што станува збор и која беше потребата од еден таков ангажман? Па вака, точна е констатацијата дека долг период траеше ова политичка криза и општа ситуација во Македонија. 2,5 години, да наречам без малку 3 години, што е еден долг период за функционирање на институциите, посебно на локалните самоуправи. Знаете, до последно, до пред месец дена и не се знаеше која би била функцијата на Советот, градоначалникот, нормалното функционирање на јавните предпријатија, локалните самоуправи, ако јас сметам дека законот беше јасен за локална самоуправа, каде што точно се предвидува и се знае до кога е мандатот, меѓутоа се исполитизира некако ситуацијата и дојде да се решава сето тоа со закон во Собранието на Република Македонија во парламентот. И добро е што се продолжија мандатите на советите, градоначалниците, за да нормално функционираат општините, градовите, јавните предпријатија, бидејќи ќе дојдеш од еден голем застој, од што најголемо... Колапс, практично. Апсолутно, колапс ќе беше на сите општини, а тоа најдобро, најмногу ќе почувствува граѓаните на Република Македонија. И затоа добро е што се со законот се продолжи рокот и мандатите до... До изборот на локалните избори, избор на нови совети, градоначалници и така натаму, за да се тоа на некој начин, колку што се може нормално да функционира, и ако знаеме дека изгубен е голем период во функционирањето, аз слободно на повеќе настапи во повеќе медиуми, тоа го имам кажано, за жал градоначалници ве, овој мандат што сме градоначалници, некако повеќе ни помина мандатот во сите тие политички кризи, не го дадовне комплетно целиот капацитет за развој на самите работење, за развој на општините, сепак целата целокупната ситуација влијае политичка ситуација на нашето работење, на општините, законите се такви во Република Македонија. Рачунајте во цел овој мандат имавме повеќе пати избори, најава на избори. А кога имате најавен избори, најмалку 6 месеци не можете да работите, не можете тендери. Има законски ограничувања, да што програми, законски ограничувања има. Едноставно беа закочени општините и нормално е да некои проекти бидат закочени. Зборувам само за општина Прилеп, зборувам општо за цела Македонија или да бидат подзакаснети некои проекти. Имаше да ситуации кога бевме доведени да не можете да потпишите и плата да земат јавните предпријатија. Најосновните работи, значи, беа доведени. Сепак се регулира и колку што може ќе се сработи нормално до новите избори кои се закажани за првата половина на месец октомври. Се надевам дека нема да има одлагање, ние нестрпливо ги очекуваме локалните избори како ВМРО-ДПМНЕ, каде што се надевам повторно ќе имаме голем политички успех. Да напоменам дека имавме 10 победи на нижани со ред, значи дали тоа се локални председателски парламентарни избори како ВМРО-ДПМНЕ, тоа е еден голем успех на една политичка партија, не само за Македонија, историски успех, него и за целиот Балкан, бидејќи ја и буквално и да не познавам некоја политичка партија на толку избори да победила, тоа значи дека
ке народот имате доверба во вашето работење, во реализираните проекти и така натаму. И иако победи ВМРО ДПМН на овие последни предвремени парламентарни избори, сепак ние како победници влегуваме во опозиција, тоа е втор пат во историјата со ВМРО ДПМН, за жал. Меѓутоа, знаете, тука не влија само внатрешните фактори, влија и надворешни фактори. Сега е веќе се очигледно. Сето тоа да. И сега очигледно и луѓето, оно што зборуваше ВМРО ДПМН пред изборите, можат и во реалност да го видат. И голем дел, јас се надевам од луѓето кои што ја дадоа до вербата и беа на некој начин излажени и изманипулирани од страна на тогашната опозиција, сега позиција. Мислам дека на Попилевски кажа, но пишма се што го дали гласот за таква политичка опција, која што, плете, денес гледаме на различни начини, пробува да ги распродава најсветот, а тоа се националните интереси на Македонија и македонскиот народ. И па да се навратам на функционирањето на овие 4 години мандат на сите граничалници. Имавме локални избори, завршија. Потоа имавме и председателски избори, кои исто секоја така, година просечно по два пати избори имавме ни доаѓа. Предвремени парламентарни избори, па неколку пати, 3-4 пати најава по одлагање на предвремени парламентарни избори. По последните парламентарни избори кои се случија во декември и се до мај месец до формирање на влада имаше комплетен застој на локалните, на државата и така натаму, што значи 2,5 или без малку 3 години имавме големи кочници во нашето нормално функционирање. Кој што нешто делуваше на сите, буквално, вклучително. Абсолютно, и на тоа не најмногу на нас, него на греганите, кои така. Што тие дале до вербата и гласале за реализација на одредени програми и проекти. Тоа не е дека е правдајне, меѓутоа, за жал, законите се такви во Република Македонија и тоа не влијаеше само на општина Прилеп, туку влијаеше целокупно на сите општини функционирањето во Република Македонија. Меѓутоа, се надевам дека ова политичка лакардија која што се случува за овие години во Македонија, за која лакардија се чудат не само во Македонија, туку феномен и надвор од Македонија, светски, дефинитивно. Мислам дека ќе прекини на наредните локални избори, која точно ќе се знае на кого припаѓа довербата од граѓаните, на која политичка опција. Мислите ли дека тогаш ќе бидеме поослободени од овие стеги од надворешниот фактор? Колку да сакаме да го анулираме нивното присуство, факт е дека случувањата во Македонија зависат во многу, за жал, од меѓународната заедница. Па сакако ние сме мала држава и секогаш надворешните влијанија, не само сега, низ историјата на Македонија, влијаеле и последиците си ги знае историјата, запишани така. Се во историјата. Јас се надевам дека нема да напишеме на друга негативна идна историја на Република Темна. Македонија, ќе бидеме сплотени како народ. Ние, окей, нашата ориентација како ВМРО ДПМН, како македонци е евроатлантска интеграција. Во секој случај, меѓутоа, не по секоја цена. Нашата цел, идеја и партија како ВМРО ДПМН од осома стојувањето на Македонија, е влез во Европска Унија, во НАТО, но не по секоја цена со распродажба на националните интереси. До сега, како народ, како држава, успеавме некако да ги издржиме тие сите напади однатре и однатвор. Знаете дека секогаш не можат нападите да бидат целосни однатвор ако немат сојузници однатре. Так. Меѓутоа, се надевам дека македонскиот народ е доста прагматичен, е паметен, знае да ги оцени работите и секоја застанува зад интересот на суверенитетот, интегритетот на Република Македонија. Не само македонскиот народ, туку и сите народи и националности кои што живеат во Република Македонија, бидејќи само ваква унитарна Република Македонија, онака како што е предвидена, во Уставот може да има напредок, може да има просперитет, да ги зачува границите на Македонија и како целовита таква Македонија да влезе во тие евроатлантски интеграции. Се она што е надвор од Уставот на Република Македонија, јас сметам дека тоа е илузорно и дека ќе направи уште поголеми негативни последици по обстојувањето на Република Македонија и незиното нормално функционирање како држава на Балканот во иднина. Затоа, јас сметам дека ќе има сенс, народот веќе ги знае, ги распознава сите овие работи и случувања, посебно овие случувања кои се случуваат овие месеци и половина, откако имаме нова влада во Република Македонија, почнува да му стануваат јасни многу работи. Меѓутоа, се надам дека ќе има сенс и кај странските фактори и секако може би му стана појасна сликата политичките партии дека дефинитивно македонскиот народ е разбуден и свесен. Не треба по секоја цена да се прифаќаат услови за
за некои идни цели и идни интегрирана Македонија по секоја цена, кој што цена понатаму цехот би го платил Македонија и македонскиот народ. Тоа дали не, ова е вака не, добро, едно? И да сватиме едно, да заокружуваме мислам околу оваа тема, дека политичките партии, не постои државата за политичките партии, обратно. Политичките партии постојат за зачување на државата. Но за жалба, последно време во Македонија само декларативно тоа изгледаше така. Да, секојаш во МРДПМН е бил столбот на македонските национални интереси на македонскиот народ и тоа било е и ќе биде во иднина. Ние сме партија од народот, ние сме секоја со народот и затоа сите овие активности кои сега се спроведуваат од страна на ВМРО-ДПМНЕ, не сега, туку цело време, 12 години, јас сум градоначалник, наша стратегија, ние сме цело време меѓу народот. Порано јас знам дека луѓето во градот, па во населените мести и селата не ни знаја кој е градоначалник. Сега на некој начин ние 3-4 пати најмалку годишно ги посетуваме сите населени места, дури најоддалечените, што не знаеле ни што е локална власт на времето. Так. Ние ги посетуваме и урбаните заедници, и местните заедници ги посетуваме. Буквално целата територија на општина Прилеп сме присутни, сме секогаш меѓу народот и секогаш ги знаеме главните потреби и она што го барат граѓаните на општина Прилеп да биде преточено во програма, во буџетот, да биде внесено на локалната самоуправа и да биде тоа и она, реални што проекти можеме, кои може да се спрема реализира. Ингеренциите, финансиските можности да го реализираме, односно да дајме еден повратен ефект во интерес на подобрување на квалитетот на граѓаните на целата територија на општина Прилеп. Ете, затоа се тие средби и во овој период, летен период, на најголеми жештини, кога и по 40-42 степени вонредна временска температурата, и голем број на земјотреси, за жал, так, ние сме присутни на терен. Ние ги посетуваме сите населени места, тоа ќе продолжи и во иднина, ќе ги посетиме граѓаните и се она што ќе го абсорбираме како потреба, бидејќи многу работи се направи, многу работи се реализира и проекти во општина Прилеп. Меѓутоа, градот и општината е жива материја, нон-стоп треба нови работи. Ние ќе ги преточиме во нова програма, она што можеме преку Советот да го реализираме, ќе го реализираме на Општина Прилеп, доколку има можност со овие месец и половина, меѓутоа, она што не можеме сега па да биде внесено во некои идни програми, а она што не можеме ние да решиме на локално ниво, тоа што преку пратениците во парламентот, преку амандмани, ќе настојува да се реши пак во интерес на граѓаните на Прилеп и Република Македонија. Со цел овој малце, да речеме, политички теми, да ги заокружиме, многу ме интересира едно друго прашање. Фактот дека ВМРО-ДПМНЕ во последниот период на вистина е на удар, преголем удар, како партија, значи, зборувам, ви се појави внатре во партијата некакво незадоволство, не да, реформатори или не знам како да ги наречам. Како се справувате во самата партија со сето тоа, кои се тие сили, бидејќи факт е дека има некои што некогашни членови на ВМРО-ДПМНЕ делуваат од надвор повеќе години наназад, можеме и да ги спомнеме Љупче Георгиевски, Љубе Бошковски и така натаму и така натаму, но сега се појавуваат некои други струења кои се внатре во партијата бараат реформи. Како се соочуваат и како се справуваат со сето ова? Видете, прво се употребија најразлични средства за ослабување на ВМРО-ДПМНЕ пред парламентарните избори. Да не ги спомнувам, ги знаат граѓаните сите. Се очекуваше да ВМРО-ДПМНЕ покрај сите тие напади од надвор, од натре, од различни центри, да биде ослабната како партија, да изгуби на избори, меѓутоа се случи обратното. ВМРО-ДПМНЕ победи на овие предвремени парламентарни избори. Потоа се проба со различни институции, вон уставни институции, так, формирани во државата, знаете, под пак надворешни секакви центри и притисоци, да се омаловажат одредени личности, да се деградираат преку поднесување на различни кривични прijави, па создавање тензии, мнене ке народот дека ВМРО-ДПМНЕ станува да, криминална партија и така натаму, да импутираат нешто што не е така, со цел да се намали рейтингот на самата партија. И на крајот и со тоа не успеа, иако то негде успеа, меѓутоа не целосно. Сега, последниот елемент на делување од сите тие исти центри фактори е внатрешно уништување на ВМРО-ДПМНЕ.
и со создавање на разни вакви реформатори, незадоволни, па разни групации, формирање на нови партии. Тоа се случувало, не е непозната на ВМРО ДПМ, се случувало 90-та година на ВАМО, меѓутоа ВМРО ДПМ не е само партија, е една голема институција, тоа е најголемата партија во Република Македонија, која секогаш се справувала со сите овие предизвици и секогаш излегувала победник. Практиката во претходниот период покажала сите оние кои што се надвор делуваат институционално од самиот систем на делување на партијата, дека не носи успех тоа. Јас верувам дека нормално за демократска партија нормално треба да има различни мислења, размислување, меѓутоа има органи, институции во партијата каде што тоа може да се разговара, да се дискутира, некогаш можеме и да се скараме, меѓутоа за добробит на партијата и за добробит преку партијата на граѓаните на Република Македонија нормално секогаш имало разни мислења. Меѓутоа кога такви поединци веќе ќе почнат да излегуваат по медиуми, да се афирмираат, да кажуваат и така натаму, тогаш станува симптоматично и секогаш знаеме дека делувањето на таквите поединци и структури дека не е со добра намера за обстојување на партијата и со добра намера за нормално функционирање на партијата понатам, него имат некоја друга цел зацртана, која што еве и ова што го зборувам, ќе видиме која е целта по месец-два, се излегува на видели, наверувајте, нема ништо да можеме ли да речеме дека се на ВМРО ДПМ има кохезија? Она што кажувавте пред изборите почнува да се реализира. Истото и за делувањето на овие разни структури, реформатори, поединци незадоволни и така натаму, истото ќе излезе на виделина за месеци. Има ли во моментов кохезивност во самата партија внатре? Колку се чувствувате дека сте едно јадро едно? Видете, ние сме огромна партија, имаме 160-170 илјади членови, имаме општински комитети, местни комитети, централен комитет. Нормално е некој да во 170 илјади има некој незадоволен. Така. Меѓутоа тоа незадоволство не треба да се да се прокламира преку медиуми или да се особено се гласни на социјалните мрежи, дури и за препастувачки е што луѓето кои за кои што еве, можеби во нашата локална средина, знаеме дека цел живот се декларирале дека се лево ориентирани или десно ориентирани и најнаш пребегнуваат на сосема спротивната страна. Како е тоа можно? Па видете, то како е можно. Сепак станува збор најчесто за лични интереси, нереализирани желби и така натаму. Има идеологија, ако можам ја од лево да замени десно. Ако имате идеологија, нормално е вие, кога сте влегле со некоја идеологија во некоја институција, дали е тоа политичка партија, некоја организација и така натаму, сите работи кои што сакате да ја реализирате или сте во право, некогаш може не сте во право, вие треба да ја реализирате во самиот систем направен на самата политичка партија или организација, невладина институција и така натаму, било так, што не е так. Битно. Истото и во МРО ДПМ се има органи каде што ние функционираме и се она што треба да се каже, имаме место каде што треба да се каже. Меѓутоа, гледаме, стално било така. Прво излегувале поединци, незадоволници, па после формираат политички партии, па секоја се приколуваат на другата страна. Меѓутоа, ете, гледат и на самите предвремени парламентарни избори, излегува неколку такви политички опции, колку гласови има. Единствено што направија, штета направија на ВМРО ДПМ со однесуваја на 20.000 или 30.000 гласови на ниво на Македонија, и оште тие партијата и со 3-4 пратеници, со што би имале многу подобра полпозиција во сите овие понатамошни случувања за чување на националните интереси на Македонија и на Македонија и македонскиот народ. ВМРО ДПМ не има една лоша мана, многу лесно простува. Јас, ова моја забелешка е простува во смисла на екскурзијантите, да ги наречам така, бидејќи прават екскурзија, па повторно се враќаат. Некаде мислејќи дека тоа така се решава. Па, често пати, ние сте демохристијанска партија, демохристијанските партии има некојаш и покајување. Так. Така да луѓето кои сватиле дека наистина сгрешиле во минатото, се придржуваат на таја идеологија, филозофија на функционирање на ВМРО ДПМН и самата партија, вратите се секогаш отворени. Значи, меѓутоа, сепак, кога правите некоја постапка, треба да размислите да не се прави штета на
самата партија, да, преку партијата да се прави штета и на македонскиот народ, бидејќи овој период е многу битен за зачување на националните интереси и суверенитетот на Република Македонија, бидејќи е многу сензитивен период. И сето тоа наведува да делувањето на поединци структури не се во интерес не само на партијата, туку и на Република Македонија. Така. Во интерес на времето се мораме и да преминеме на нешто макар што за случувањата и проектите и така натаму во општинава е зборувано многу. Меѓутоа сега што е многу битно во овој момент е тоа што рековме се продолжи вашиот мандат, меѓутоа од пред месеци половина имаме нова како така стигната централна власт со која што вие заради реализацијата на локалните проекти морате да соработувате, односно ги продолжите. Какви се релациите досега или кое е искуството од овие месеци половина од кога министри имаме нови, а се прават бројни проекти конкретно за општина Прилеп, прашувам. Па видете, мислам се уште е краток периодот да ги видиме релациите. Меѓутоа, од она што гледаме до сега, што се случува од страна на централната власт, не знам колку е, да речам, волјата и желбата да се соработува со локалните самоуправи, каде што има гравачалници сега од опозиција или од ВМРО ДПМНЕ, да. Меѓутоа, тоа е на штета на граѓаните, бидејќи навистина имаме многу проекти кои што се започнати, биле во програма, во план да се реализира во интерес на граѓаните. И доколку се прекинува тие проекти и одат со логиката дека светот почнува од нив и дека животот во Македонија почнува од нив, тоа сето ќе биде на штета на граѓаните. Гледаме дека овој месец и половина цело време е да се на некој начин омаловажат сите проекти кои што ВМРО ДПМН ги реализирал, се бараат грешки, се бара криминал во проектите, а сето тоа мислам дека е период на покривање на една безидејност, немајне програми, немајне реализација на проекти кои ги ветија пред граѓаните, а треба да ги мислите реализира. Дека е искиважане, како искивирање? И сега ние чекаме, гледаме од тоа што го ветија, а мислиме и се уште мислиме, па и граѓаните веќе мислат дека она што го ветија и не е реално за да се исполни, а тоа го знаат, да речам, сите, дека не може во толку краток рок платите додат толку високо. Так. Знаат дека не може социјалната помош да биде дупло или тродупло зголемена. Знаат дека не може да се исполнат голем број работи кои што да се зголемат субвенциите на земјоделците, на што го ветува и сите тие работи. Сепак треба прво да се стабилизира економски државата, да се донесат домашни нови странски инвестиции, да се вработат луѓе, за сето тоа природно на еден природен начин и постепено се реализира. Преку ноќ вакви работи не се реализираат, имајќи предвид дека се уште Македонија има висок процент и стапка на невработеност, дека се уште имаме голем број на инфраструктурни проблеми и проблеми од било кој вид, бидејќи Македонија беше една од најуништените држави, токму нивното владење во претходниот период, така да ВМРО ДПМН успеа во овие 10-12 години да направи некој баланс, да ја подигне економијата, да се реализират голем број проекти и на локално и на државно ниво. Она што било некоја сон за голем број на разни институции, разни граѓани и целни групи, да биде исто така реализирано, да стане реалност. И сега гледаме дека целиот тој систем кој беше воспоставен, државата тргна напред. Ја препознава Македонија како добра дестинација за инвестирање, веќе сето тоа се стопира и јас се плашите мислам... ли дека ќе се вратиме некој чекор назад? Па веќе сте вратени некој чекор назад. Ете, не гледам причина која е клиничкиот центар кој беше започнат да се гради, место да продолжи да се гради и што побрзо да се заврши во интерес на граѓаните, се начинел проектот, ќе се градел нов клинички, не знам каде. Така, имаме проблеми со автопатот, значи уште 7-8 години добри чекање на граѓаните за нов клинички центар. Патот, Кичево, Охрид, да, бил промашен, требал дополнителни пари. И тоа така 120 натам, милиони евра станува збор. 120 милиони евра. Пари. И така натам, мислам, тоа се паушални изјави кои што мислам дека не се издржани. И мислам дека сето тоа е само за правење на некоја политичка магла во контекст на овој период кога се има безиденост, се нема програма и она што се... Дефокусирање, мислите дека е оно што беше прилично од реалност и од оно што го очекуваат граѓаните од нивните популистички настапи кои беа ветувани голем број на невозможни, нереални работи на
на предходните предвремени парламентарни... Во кампања се е дозволено, знаеме. Парламентарни избори, меѓутоа ние упорно ќе чекаме и ќе ги подсетуваме за се она што во ветиле, да видиме дали ќе биде исполнето пред граѓаните. Меѓутоа знам дека некои работи ќе бидат исполнети пред граѓаните од страна на позицијата. Мислам дека она што подпиша со албанските партии за брзо време ќе треба да го реализира таа платформа. Исто така она што го ветиле бугарите, за името со нашите соседи, дали тоа се Грција, Бугарија и така натаму, ќе мора да го реализират. А сето тоа како ќе се одрази по Македонија и македонскиот народ, ќе го осетат сите граѓани на Република Македонија. Е, тука верувам дека сето тоа ќе го реализират, меѓутоа ние сме тука како политичка партија и опција која нема да дозволи распродажба на националните интереси и суверенитетот на Република Македонија, не како политичка партија, туку нашата сила секогаш произлегува од народот. Тука е народот на Македонија без оглед на која националност или верска припадност припаѓа. Ние сакаме Македонија онаква каква што досега сме живееле. Така. Она што е горлив проблем секогаш во Македонија во изминативе години од нејзиното самостојување е секако вработувањето. Во изминативе 10-11 години ВМРО-ДПМНЕ е факт е дека направи многу ете да се донесат странски инвестиции и така натаму. Не се запре тука и покрај еве неповолните политички случувања, значи повторно се прават и се прават напори за да доаѓа странски инвеститори. Во општина Прилеп конкретно на 11 јули имаме уште една новина по однос на фабрика, инвестиција која што доаѓа овде конкретно, еве за што станува збор, што тука можеме да очекуваме како прилепчани, па и пошироко. Видете, сигурно ние ќе се занимаваме со привлекување на странски инвестиции, развој на домашните инвестиции, предпријатијата во градот и на локално и на државно ниво, се со цел подобрување на економската клима и зголемување на вработеноста во Прилеп и во Република Македонија. Сигурно нема да се занимаваме нашата партија со, како да кажам, со правата на ЛГБТ заедницата, него нашата цел беше привлекување на странски инвестиции. Значи, многу подруг фокус. Фокусот на ВМРО-ДПМНЕ беше економијата, а фокусот на СДСМ и коалицијата сегашна на СДСМ се други цели кои што, повторно ќе кажам, не се во интерес на граѓаните на Република Македонија или се неприродни. За наши поимања, дефинитивно, за наши поимања, наш менталитет, значи, и така натаму. Создадовме услови како град и Република Македонија да голем број на странски инвеститори ја препознат и брендови, компании, мултинационални компании ја препознаат Македонија од 180, 190 држави, колку се во светот, како добра дестинација и место за инвестирање, и тоа го направивме. Буквално во сека општина дојде по некоја голема компанија. Так. Компанија. Исто и во Прилеп. Прилеп беше еден од најсрозените во време на СДСМ градови економски, со затворени фабрики, едно сивило од град, каде што луѓето едноставно не знаеш што да работат, кај да му се понуди, каде да побарат работа. Кој тој беше проблем, плаќањето? Тутуно беше проблем. Се земаше 70-80 денари по килограм. Субвенции не постоја во времето на СДСМ. Меѓутоа, ете, дојде период кога во Прилеп се бара и работа плюс. Значи, јас гледам по сите оние портали каде што се обвијаат работни места. Меѓутоа, еве, па другите постојано... Лошо или малку биле платени заради тоа, наводно се, каде е тука? Тоа е менеджерите на самите менеджери на фабриките. Си има загарантирана минимална плата и мора да ги исполнат оно што е загарантирано со законите во Република Македонија, а понатаму спрема работењето и јачината на самите компании, значи од освојување на пазари, квалитет на производи и така натаму, по големи профити, нормално е да расти и платата на самите работници. Сакате да речете дека доколку утврдат газдите, дека компанијата овде рентабилно работи, па тоа ќе значи автоматски подкревање на платите. Па ако не работи рентабилно, како ќе подкренат платите? Значи, так. Која е економската логика? Како би се подкренале платите ако компанијата работи со загуба или нерентабилно? Тоа што нема да можат да и поделат ни тие основни плати за вработените, ќе мора да испоштедат вработени од работа. Целта на владата на ВМРО-ДПМНЕ беше со привлекување на странски компании инвестиции и со давање на поволности на домашните компании, што се случи во минатиот период, да се отворат што повеќе работни места. И сега кога имате странски компании, кои што и домашни компании, каде што различна е платата, нормално е да има
движење на вработените на работни места каде што има повисоки плати. Има шанса и самиот да се бира. Пазар на трудот ќе си го направише да своето да ги да се покачат платите и да се понудат подобри услови за работа на вработените. Меѓутоа создавањето на клима за покачување на плати во предпријатијата, тоа е добро, меѓутоа колку ќе биде економски издржано, ќе покажи времето. Може би ќе се покачат платите, меѓутоа тоа да не резултира пак со отпуштање од работни места. Така. Кога би ги покажа, ако си менеджер на некоја компанија, имаш 300 вработени, а си обезбедил плата за од два и обезведува за 300 евра, така. Значи, а некоите условија да изголемиш платите, тогаш мора да ги намалиш на 250 или 200 работници, за да можеш да ги исплатиш и платите и да работиш. Конкретно рекој ме на 11 што имаме сега овде во Прилеп, какво отворање? Тука не е... Па да, ние со стадовни услови преку формирање на индустријски зони, нови. Значи, инвестиравме во зоните пред се во градот. Тоа е индустријската зона Металец, каде што се градат голем број на компании. И сега да појдите, имам изградба на нови погони. Таму инвестиравме многу пари, значи може би 1 000 000 евра инвестиравме во инфраструктура, значи пат, канализација, водовод, осветлување, тротоари. И таа реков зона, која ќе биде готова, ќе биде пример во Македонија како треба да изгледа една индустријска зона во градовите. И тоа веќе го оформува ликот, така. Која ќе појдите сега, некои што не биле, слободно да појдат, ќе се зачудат за колку убава индустријска зона станува збор. Сите тие компании, некои веќе 2-3 имат отворено, некои се во фаза на градба, некои се пред отворање. Така, ќе биде со полн капацитет, сигурно таму ќе циркулират околу 1500-2000 вработени кои секојдневно ќе одат и ќе се враќаат од работа. Значи, нашата цел е да создаваме услови да инвестираат домашните и странските компании. Е, овие зони индустријски беа наменети за проширување на домашните компании. Ние имавме стално средби со стопански комори, со економски совети, со бизнисмените. И секогаш потребата, кај ни викаше, гранчалниче треба простор за инвестиции, за нови погони, за проширување на фирми, изградба на нови компании и така натаму. За жал, предходно во старите генерални планови кои што ги наследивме од предходните, не беше предвидено нити 1 метар квадратен за нови инвестиции. Како ќе се развива градот, како ќе се носат нови инвестиции, ќе се вработуваат луѓе кога немаат основни услови да ја понудите, било тоа да се домашни и странски компании. Тоа го направивме, се распродадоа сите места со индустријската зона Прилеп 1, сега еве се продават моментално места во индустријската зона Прилеп 2, тоа е кај Металец. Так. Уште поубави и одлична зона за мали и средни предпријатија. Значи, 5 локации ги продадовме, моментално, еве до сите заинтересирани кои што сакат да купат локација во Република Македонија и во Прилеп, значи тендерот е веќе во тек, објавени се, да речам, 4 локации за продажба во оваа индустријска зона. На 24, до 24 јули е пријавувањето, на 26 мислам ќе биде електронското наддавање, јули, овој месец, електронското наддавање, па сите кои имат интерес да изградат погон околу 1000 квадрати, 500, 800, зависност од големината на тие локации, слободно да се пријават во локалната самуправа, да подигнат документи и со исполнување на сите они услови кои што се барат, да можат по електронски пат да надават на 26 јули. Уште еднаш да напоменам, до 24 е продажбата на овие локации. Исто така, имаме уште 3 локации кои што ќе бидат спремни во идниот период за продажба во истата зона и со тоа ќе распродадиме до крајот на годината целата зона, за да од наредната година и таму инвестираме во инфраструктура. Што значи, која е предноста? Предноста е пред се што предходната влада возможи за изградба на погони, фабрики и така натаму, комуналите бидат само 5%. Што значи, ако треба да платат 100 евра комунали за метар квадратен, ќе плаќат само 5 евра. А додека пак целокупната инфраструктура е обврска на општината и државата да биде изградена за да нормално функционира. Оно што ние во изминатиот период го правите цело време. Го направивме во минатиот период. Моментално се работи и на две нови зони. Едната е позади Црнбор, фабриката Црнбор на времето, сега Современ дом. Тоа е една огромна локација од 50 хектари, каде што се работат некаде преку 20, ќе има локации за продажба, изградба на фабрики и погони.
И уште едната е во исто така во делот на стариот пат за Битола. Таа е малку помала локација, але има сигурно 5 до 10 нови локации за изградба на фабрики и погони, што значи цело време ние се спремаме за идниот период. Секој кој што е заинтересиран домашен странски инвеститор да повели да дојде во локалната самоуправа, ние да му кажеме кои се условите и колку простор му треба, каков простор нудиме за да можат да инвестират. Ете, тоа е работа на локалната самоуправа со цел да се намалува невработеноста, како што го правевме тоа во минатиот период. Исто така, заедно со претходната влада се изгради една слободна економска зона или ТИРС во близина, тоа е во близина на местност Алинци, каде што моментално е изградена фабриката Гентерм, која достигна преку 1000 вработувања и нонстоп скоро, да наречам, секојдневно има и нови и нови конкурси. Моментално се гради нов погон на фабриката, ќе се гради и уште еден трет погон и крајната цел на оваа фабрика би била 2200, може би 2500 вработувања. Што значи тоа е, целиот регион тука доаѓа, не е само Прилеп. Огромна бројка, да, тука так се вработуваат луѓе од населените места, од градот, од другите соседни општини и така натаму. Исто така и Акомплас, која започна со работа во летниот период, сега веќе има нарачано проекти за еден до два нови погони, каде што исто така и тие ќе достигнат за брзо време на максимална мална бројка од 200 и нешто вработувања, тие веќе почнаат да произведуваат и изезуваат за компаниите со кои имаат склучено договор, за да, ете, сето тоа се круни са во овој мандат со уште една голема инвестиција која е најавена за 11 јули, што значи наредна недела, тоа е огромната фабрика ВИК, поврзана германска компанија со електрични апарати која што винина ќе абсорбира преку 1000 нови вработувања, една голема мултинационална компанија која што ќе представува еден голем бренд не само за локалната економија, туку и за економијата во Република Македонија. Бевме во преговори и се уште сме во контакти со други компании кои сакаат да инвестираат во слободната економска зона. Многу е атрактивна зоната, верувајте, многу атрактивна. Да наречам, пред 3-4 месеци, скоро да секоја недела идеа компанија да ја гледат, има интерес, дури има и резервирано локација и места за инвестирање во самата зона. Компанији поврзани со електроника, со автомобилска индустрија, значи ноу-хау, технологија, што не може да опонуда тоа, да речам, домашните компанији. Тоа е добро за обучување на кадри, да имаме кадри кои што ќе бидат обучени да работат и на најсовремени технологии во светот, што значи добива градот и во друг поглед, во обука на работната сила која што постои во... Што дури никој ако сака да замине некаде после како што беше, да сега може да замине обучен. Секој кој иде инвеститор праша, обучен. Знаеш да работиш или не знаеш. Так. Кај работеле нашите луѓе граѓани на нови современи технологии? Во која фабрика, кажете? Так. Ако не дојдат овие мултинационални компании, и неколку што ги имаме во градот, како што се како? Пивара, витаминка, мермерен комбинат, микросам и така натаму, кои работи и некој дел од текстилните компании, кои работи по најсовремени технологии. Так. Значи, се работи дефинитивно со има некои технологии кои што се застарени од времето, останати половни машини и така натаму. Ова е, станува збор за машини и технологии кои што се најнови, дури и пробно се работи во овие компании, како што е во Гентерм, има пробна технологија која првпат се применува во светот за производство на Хјундаи делови, Мерцедес, БМВ, Бентли, Ферари и така натаму. Ако и така натаму. Размисли по длабоко, епа, ако се размисли, ние не добиваме само вработување, него добиваме и обучени кадри кои што ќе можат да одговорат на сите тие да работат најсовремени технологии. Исто така, гледаме да од наредниот период, тоа ќе биде во договор со локалните училишта, значи средни училишта, технички училишта и Министерството за образование и компаниите кои работат и функционираат во градот, дали се тоа домашни или овие странски компании, да направиме и смерови кои што во иднина ќе бидат насочени за работење на самите компании. Так, што има да го вратиме она како што било порано. Например, да порано имавме текстилна струка, така. Нормално да имаме текстилна, бидејќи имаше текстилни компании. Индустрия. И сега има текстилни компании, затоа обстојува таа текстилна струка. Да направиме во техничкото училиште, во Ристе Ристески Ричко,
да се направат струки кои што ќе одговарат на овие дали електро или машинска струка кои што сега ќе се наметнуваат со овие нови технологии. Да наметниме струки кои што ќе одговорат на сите ни потреби инвестиции. Што ни рекна, значи побрзо вработување на... Апсолутно, а тоа на некој начин па децата кои што ќе учат, имат некоја поголема сигурност дека која ќе заврши, има можност, ако не сака да продолжи на факултет и така натаму, да или па и да продолжи на факултет со таа струка, дека има можност да се вработи во таа и таа фабрика. И тој систем кој што во иднина го планираме да го направиме, мислам дека добро ќе функционира и ќе биде во интерес на граѓаните. Со тоа и граѓаните ќе задржиме повеќе да бидат емотивно врзани во градот, да не мислат да одат лево, десно и така натаму, постранство, и од друга страна да самите компании ќе имаат уште поголема сигурност, знаејќи дека ќе имаат обучен кадар. Исто така да напоменам дека не само во тој контекст се прават инвестиции и од аспект на трговија, на пример се гради нов трговски центар, започната да се гради во Млечниот пазар, така? Ти нек се инвеститор. Се надевам дека до крајот на годината, спрема динамиката на нивната работа, дека ќе биде завршен тој комплекс. Исто така се инвестира и во други приватни инвестиции во нашите домашни компании, дали со обнова на машини, технологии, нови погони и така натаму. Сето тоа придонесува за развој на локалната економија, иако за жал овој период 5-6 месеци се почувствува еден голем застој во целата економија, во сето тоа, и тоа стварно, се образува економски на сите нас. Многу сме куси со времето, а темите се многу, реков проекти многу, кажете ми, живо сум заинтересирана и за тоа со изградбата на стадионот, бидејќи последниве 2-3 недели беше камен на сопнување повторно, дека е оставен ливада и така натаму. Телеграфски така тука до каде сме стигнати, па, бидејќи прилепен нешто... и фудбалски град. Да, вака се, се нешто што некојаш од објективни некој субјективни причини е закочено и секој се прават, се некој сака да направи политички поени. Меѓутоа реалноста е друга. Стадионот Гоце Делчев беше во владение на јавното претпријатие за стопанисување со спортски објекти на централно ниво до ноември минатата година. Во ноември беше предадено, декември месец превземен од Советот на Општина Прилеп, и во овие 6 месеци ние станавме собственици на градскиот стадион Гоце Делчев. Значи, овие 6 месеци. Кога ни го предадоа стадионот, ни предадоа комплетно дивагрид. Значи, стадионот комплетно, како што знаете, со облекувални на Победа на 11-ти, што биле трибини, голема, мала трибина, комплетно е дива градба. Па ни престојуваше период на легализирање. Значи, не можеш да инвестираш ако не е легализиран. Па после тоа прилагодување на проектите на постојаната ситуација, ревидирање на проектите, доставување на проектите до Фудбалската федерација на Македонија. За жал, еден од тендерите кој го објави ФФМ не беше успешен, што не е нивна кривица, не се пријавиле фирми. Вториот беше успешен и еве сега почна да се работи. Се поставува електриката, прво имавме подготвителни работи, значи стадионот моравме подготвително да спремиме за поставување на електриката, и поради пропаѓање на тендерот од ФФМ се создаде еден мал вакуум од 2-2,5 месеци, затоа се случи онаа слика со стадионот. Меѓутоа не е страшна таа слика, бидејќи тоа сето ќе се копа, ќе се менува, ќе се поставува нова инфраструктура на теренот, нова треба, што значи она е... Значи работите се во процедура, она практично е потрошен материјал, шут, како да кажам, кој ќе биде исфрлен и ќе биде заменет со нов материјал по европски стандарди за функционирање на еден стадион. Сега се поставува внатрешните, значи, цевководи, инсталации што треба да ги напојуваат рефлекторите кои забрзо ќе бидат поставени за ноќни утакмици, а после тоа ќе започне следување комплетно на теренот. Тоа се работите кои што треба да ги спроведи Фудбалската федерација на Македонија, 750.000 евра вреден проект. Тоа е, значи, нашите активности кои треба да ги спроведиме, веќе објавен терен, тендер, избрани се фирми кои за брзо, за 2-3 недели ќе започнат со работа, прво на реконструкција на оваа трибина што гледа на кај улицата, на кај Александар Македонски. Александар Македонски, комплетна реконструкција, покријана, нови столчиња, реконструкција на трибината. И реков се има некои 12.000 за да може да посетители функционира. Да, само да објаснам фазите како би биле. Кога ќе заврши таа трибина,
После ќе има нареден тендер за реконструкција на големата трибина од кај болницата, поставување, покривање на трибината, поставување на нов слој на бетон, нови столчина и така натаму. И крајната фаза, наредните година, година и пол, ќе биде правење на нова трибина по пат на јавно-приватно партнерство од кај болницата страната и реконструкција на трибина и правење на, евентуално на нова трибина од страната од како иди од западната страна, на стадионот. Со сите овие фази за 2-2,5 години Прилеп ќе добие еден убав модерен стадион кој би собирал 12.500-13.000 гледачи, што е доволно со одвивање на утакмици, одличен капацитет, каде што би се играли утакмици не само на победа домашните тимови, туку би се играли меѓународни утакмици, репрезентацијата на Македонија би гостувала во Прилеп. И ќе се го врати нема... Прилеп, сјајот, рековме, на најфудбалски град. Додека пак за победа да може да ги одвива тие утакмици во предстојни во наредниот период и наредната сезона, ние го подготвивме се додека се чека реконструкцијата на стадионот, стадионот на Могила, да можат да се и тренинзи и првенствени надпревари да се одиграат, што значи добивне уште еден стадион по стандарди на македонска прва лига да може да се одиграат утакмици, кои што во иднина ќе се користи за утакмици, тренинг и така натаму. А од друга страна, за 5-6 месеци, кога ќе биде готова ова трибина и теренот, ќе може да се играат првенствени утакмици, без разлика што ќе се реконструираат другите трибини и делови на стадионот, ќе може да се играат утакмици на тој стадион. Што значи, треба малку трпение, бидејќи сме почнале не од нула, од минус, за некоја капитална работа. Имавме политички ситуации кај што не можевме ни тендери да објавуваме застој, се она што претходно зборувавме. И затоа, кога си има трпение и работите, ќе си се одвиват онака како што треба. Мислам, она што да било затртано, ќе биде завршени како што треба. А за сите оние кои што зборуваат и не се добро намерници на сето ова или прават политички поени, пак за нејина етнаник ќе Прилеп ќе добие еден од најубавите стадиони во Македонија. Кога сме кај наетот на Прилеп? Исто и за фудбалот да спомниме. Беа скептици, победа, трета лига, четврта лига, нема еве влезе, прва лига, обстана прва лига. Се надевам дека ова година победа ќе се врати со пон сеја во првите 4-5 екипи. Значи, одиме степ бај степ, постепен. Исто и ракометот. Нема ракомет, нема ракомет, а и ракометот си се во прва лига. Се може би не се најдобри, ние немаме средства како Варда или Металург, али сепак сме во прва македонска лига, каде што голем број не само тие професионални тимови што играат за љубителите на ракомет и фудбал. Јас гледам и една друга придобивка. Стотици деца тренираат во тие младински и пионерски школи и во победа. Тоа е најголемата придобивка. Па тоа е најголемата придобивка. Од тука, тоа е темелот на иднината и на фудбалот. Се насочуваат поинако. Ракометот во Прилеп. И тука е таа цела придобивка што учествуваат и локалната самоуправа со голем број на финансиски средства во функционирањето на победа, ракометот, а тука да и пофелиме секако и бизнис секторот од Прилеп, кој што постојано е присутен и поддржува. Да се развива спортот и да се не за Марија, не за локалната, него општо спортот за сите граѓани на општина Прилеп и љубители на спортот, посебно на фудбалот и на ракомет. Градоначалниче, рековме кога сме кај наетот на Прилеп да го завршиме убаво разговорот. Многу се проекти нема да ги, бидејќи зборувано е за нив и нема повторно да се навраќаме на другите. Во Пресвет сме на еден од најубавите, најголемите, најмасовните балкански фестивали. Ај пред тоа само да напоменам дека моментално во градот се одвиват и овие проекти за во интерес на граѓаните, да знаат, значи интензивно се работи на канализациите, поставување на канализации, доведување правобитна состојба на улиците каде што се прават. Беше копано, и пречистителната станица буквално се работи скоро да наречам во сите реони од градот. Главната програма на асфалтирање улици, поставување на тротоари си продолжува, тоа можат да го видат граѓаните скоро секојдневно. Исто така се прават нови паркови, да имат мало трпение, значи паркот ќе биде за месец, месец и нешто. Е па не остане реонот градот ќе што нема се уреди паркот кај театарот, се уредува музичкиот парк кој тој за месец, месец и пол ќе биде готов. Се поставуваат некаде, се менуваат нови водоводни линии, се подобрува електричното осветлување. Ете, ќе започне изградбата и на најавуваниот мост кај основното училиште Кочо Рацин.
се продолжува да се гради училиштето во Сточен пазар и Жабино мало. Се регулира сообраќајот со изградба на нови кружни, се гради капелата во старите гробишта, се буквално нема никаков застој во и населените места секако тука не се заборавени. Во населените места имаме голем број на проекти и овој летен период ќе искористиме за голем број на проекти кои што ќе бидат поврзани со образованието. Значи буквално да наречеме секој училиште ќе се реализира по некој проект со средства од локалната самоуправа. Дали тоа ќе биде игралиште, дали некој уредуваен во училиштето, надвор училиштето и во градот и во населените места, со што континуирано ние ги подобруваме условите за работа и учење на нашите најмили, тоа се децата, а исто така до крајот на овој месец и почетокот на наредниот месец ќе бидат комплетно завршени и градажните работи на градинката која што ја најавивме во основното училиште Рампо Левката, кој е, тоа е првиот спрат комплетно реновиран, со поседен влез со другата страна, што значи ќе имаме капацитет за 100 деца кои што ќе одат во градинка. Е, сега очекуваме да она што го вети Министерството за труд и социјала да ги исполни, односно да го донират инвентарот за самата градинка и да возможат вработувајам во градинката да може таа градинка да функционира. Како што треба. Како што треба да функционира од 1 септември, бидејќи кај нас активностите ќе бидат завршени за 2-3 недели, градажните активности. Исто така, гледате дека продолжува изградбата на верски објекти, Свети Наумохридски, други цркви се осветијате, очекуваме фактот за... Фактот дека цело време наликува градот на едно градилиште, небитно дали се работи на паркови, па, на се работи буквално се постојано е... Трескавица на убитно така, што продолжи проектот со реализација на, на конаците, много е, да речам... Затоа вам нема да ке ни фали, ке ни недостига много време за да го наброиме. Сето има, тоа има многу работи, го што ни треба некоја посебна емисија да наброиме кои се точно проекти се реализират, реализирани се или ќе се или со посебен акцент, секоја емисија со посебен акцент во, на проект. Да, во блиска идни на тоа. Меѓутоа, не изостануваат покрај овие спортски настани кои се случуваат и културни манифестации. Прилеп е еден од водачките градови по развој на тој фестивалски туризам, не во Македонија, зборувам во Балкано. Се случи одлични театарски игри, предходно имаше Мариовско Радленски средби. Што беа условите такви какви што беа сепат. Карневал имавте одличен годинава, че имаме богато културно лето, кое ќе се случува текот на целиот летен период. Наредно ни представува фестивалот на Гајди Пецата Насовски ова, сега овој викенд. Да. Одма после викендо најголемиот настан во Македонија тоа е Пивофест, со одлични изведувачи, да и поканаме сите гледачи на нашата телевизија да повелат да дојдат од четврток до наредната недела. Значи, како успеавте за 2-3 недели да организирате па, се? Видете, поради нефункционирање на совети локални самоуправи, беше по знак прашање дали ќе се одржи Пивофестот. Меѓутоа, ете, за рекордни 2-3 недели се организира одличен пивофест кој ќе донеси рекордна посетеност, се надевам, ова година. Тоа го најавуваат и исполнувањето комплетно со штандови, пиварите кои што одлично се спремат за штандовите и сите гостители кои ќе настапат на овој пивофест со своји производи, со добра скара и секако добра музика. Гледавме да сите вкусови бидат задоволени. Четвртокот имаме, значи, започнување со познатата македонска група IQ. Продолжува со легендарните Психомодо Поп за да вечерта заврши со Амадеус Бенд, познат бенд во на Балканов. Петокот е резервиран за Доналд и Конкверинг Лајанс, тоа се едно одлично светско реге име кое што ќе настапува на Екзит ова година. После тоа следува Нокаут, култна група, македонска група, за да завршиме со легендарниот Ален Исламович, го зна сите генерации неговите песни. Саботата продолжува со народната музика, значи нашиот бренд Прилепски Елена Велеска ќе отвори вечерта, продолжува со Анабела и ќе заврши со легендарниот Харис Джинович. Значи секој имаме секој вечер легендарни имена и недалата шлагфорт на целиот фестивал ќе биде секако настапот на нашите тајфата од Прилеп, продолжува Джамбо Агушеви, светско име, да, и секако
Северина ќе биде главна звезда. По 10 години на... повторно, меѓу Прилепчани. Па видете, некој вика, повторуваме, да, повторуваме, затоа што сите биле на пиво фест. Так. Нема кој да поканиме со ретки исклучоци. Е, сега стоја, тука сакам да прашам. За големи ве имена. Колку минатото реноме, значи, што го стекна фестивалот беше устав за овој пат, вие буквално во 20-тина, неполни 20-тина дена, може би да ги договорите овие звучи музички миња, бидејќи ако фестивалот немаше реноме, сигурно и не е толку едноставно вие да е небитно дали била до сега Северина или Харис. Екипата која што работи, исто така и пиварите кои што многу го помагат фестивалот, исто така и бизнес секторот. Уигране тимот, значи? Значи, уигране тимот и престише буквално на секоја балканска звезда, па и надвор од Балканот, да настапува на пиво фест. Значи, не е секојдневен настан да настапите пред 100.000 на публика. То, се обидува да не копираат, ама не успеа. Само светски имена тоа може да го постигнат. Значи, имена светски на музичката сцена, а да дојдите тука, да пеете пред 100.000 на публика или да настапувате, не, тоа е, навистина, так, еден голем предизвик и задоволство се надевам кај сите оние музичари кои идат и настапуваат на пиво фестот. Секогаш гледаме да бидат задоволени сите вкусови, значи не е ова рок фестивал или не е народен фестивал, него не, во еден да, правец профилиран, тоа е за сите. Да има сите вкусови да бидат задоволени. Некои се дојдени за народна музика, некои се дојдени за... Затоа велиме дека е фешта, а не... За рок музика, некои за алтернативна музика, ама голем дел па се дојдени за, не се за музиката, едноставно за фестивалот и за пиво фестот, за забава се дојдени. За забава, така, адрени, и треба да има се. Ми треба да ги почитуваме. Да напомнам дека и ова година ќе си имаме па бесплатен кампинг, веќе хотелите се преполни, нема место. Приватните смештајте некој ако не успеа да, да се резервира, убаво е да се резервира. Чаршијата е спремна, доќаните си се спремат за пиво фест, таксистите си се спремат. Значи, Прилеп е спремен. Значи спремен е затоа што пиво фестот не е само забава, нуди и подигнување на локалната економија во овој период, бидејќи доста луѓе доаѓаат од страна, надвор од Македонија, од Македонија, нашите селеници, секоја си го токма да одморот биде во склоп на, на периодот која се одржува фестивалот и секоја се тука добре дојдеме, Прилепчани секоја се покажуваме како добри домакини и мислам дека ќе биде и овај пат. Сето тоа е една да добра прави формула за успешен пиво фест. Како ќе биде, ќе видиме наредниот период и ќе видиме после пиво фестот сите впечатоци да ги сумира. Сумираме так од настанот. Со оглед на тоа што и времето веќе не истече, почнаме со политика и јас со политичко прашање ќе го завршам, ако може така да се нарече. Рековме дека половината на октомври, здравије Господ, треба да имаме локални избори. Дали Марјан Ристевски повторно ќе го видиме на кандидатската листа за градоначелник на Општина Прилеп? Па видете, за разлика од други, како што и кажувате, реформатори, така, моето делување секогаш во рамките на системот на ВМРО ДПМН. Ако партијата спрема анализите што ги прави анкети и граѓаните пред се задоволни од работењето на ова локална самоуправа на градоначалникот од проектите кои ни се реализираме во овај период, а имаме реализирано многу проекти, тоаш легитимно право е да се кандидирате и да побарате нов мандат. Меѓутоа, тоа анкетите ќе окажат, се уште е рано да се зборува и сепак сето тоа ќе се решава не по моја желба и волја, пред се по желба и волја на граѓаните и секако во рамките на институциите на мојата матична партија, тоа е ВМРО ДПМН. Битно е дека Марјан Ристевски не е уморен од градоначалничката функција, има уште и он за да работи за добробит на општината, така? Па, видете, значи за ова работа, јас тоа го кажувам многу пати, треба многу енергија, многу посветеност и многу идеи. Значи, патот да од идеја до реализација на проект е некојаш многу трнлив, тежок, со многу предизвици. И он зема и здравје, и енергија. А тука се реализираме стотици и стотици проекти, така да малку ќе ни биде некојаш еден ден да кажеме што се е реализирано. И тоа не може сам човек да направи. Тоа го прави со добар тим околу него, со добри јавни предпријатија. Значи, она, некојаш може би, тете, некој проект сте го планирале, па поради политички ситуации, нема и недоволно средства, пари, финанси, сето тоа се одразува политичка ситуација на буџетот. Може би не е реализиран, е под закаснет, меѓутоа, никогаш не се случило да
Да не се мрдне воопшто подаден проект. Да, така. Абсолютно. Ама има па многу и проекти кои не биле планирале, а се ги реализирале. Значи тоа сето е жива материја и поврзано е со многу основи. Да речам политичка ситуација, да. Средства, буџет, комплексна економија, работа. Во секој комплексна работа. Али јас знам дека овој мандат и покрај сите овие притисоци политички, целата клима што се создаде така натаму, Прилеп реализира многу проекти, може би пред иначе во однос на сите општини. Да, може ја тука се црпи енергијата за Република Македонија и секогаш кога реализирате проектите, добивате енергија за реализација на нови проекти. Меѓутоа, сепак, најбитен фактор за сите избори и посебно за овие институции градоначалник се граѓаните. Тие се тие кои што кажуваат. Секогаш. Благодарам за гостувањето. Сега да се подготвуваме најпрви нете за пецијата на Сузки фестивалот, а после добра мисла да сме за пиво фестот и цело ова лето се гледаме само за убаво и дај Боже таму на во октомври да имаме успешни избори. Ке имаме едно убаво лето, топло лето, малку да се отргнеме од оние сите политички. На сите ни е потребно. Ако кратко ќе биде времето ако се одржуваат локалните избори, меѓутоа се надевам дека Прилеп ќе има многу убави моменти понатаму со многу убави проекти, интересно. Ако не за друго за инаетот наш што го имаме секогаш да видиме први и најдобри. Така. Благодарам уште еднаш за гостувањето, а вам почитувани гледачи ви благодарам за вниманието. Имајте пријатна вечер со програмата на Канал Визија. Пријатно.